Добро дојдовте во македонскиот идол. Минатата недела ви најавивме што ќе се случува ова. Но верувајте, ништо не сте виделе, се уште. Кандидатите се намалуваат, а денеска следуваат тројки. Секој од групата истапува на буквата Т. Добро познатата буква Т. И секој пее иста песна. Но не секој продолжува понатаму. Видете со своји очи. Истото, за да стигнеме до бројка до 20. А имаме 69. А ни треба 20. Само 20. Охрид со сета негова убавина е домакин на третиот круг од македонскиот идол. Да го избереме идолот и на летом сите во Охрид. Се помалку кандидати остануваат за регистрација. Нема веќе гужва и паника. Што е уште поважно, веќе не сте само број. Сега имате име и презиме. Веќе сме на час по пеење. Ја добија песната, свирете ја зајди зајди. Сега малку вежбање. Имате истата матрица на која Олгица има испејана оваа песна. Нема никаква разлика, истите се инструменти, истите е темпото. Во секој случај може да предпоставите дека сте на исто ниво со Олгица, кога застанува на теж да исполни песна. Тешко оди распејување од Сабајле. Највисокиот дел оваа песна, во строфата, е ова. Значи, дојде чашата, тоа е истата нота. Во чашата е проблема. Високиот момент кој има на вас сега и на чашата. Мора ли да го испеам делот со чашата? Заедно сте појаки. Вака звучи добро. Ајде и на сцена да пробаме. Во овој круг, задачата на кандидатите е да одберат своја тројка. Односно, секој кандидат да одбере уште 20 со кого ќе биде во група. Заедно треба да ја учат песната и да подготват кореографија. Некои тројки веќе се пронајдоа и почнаа со кореографијата. Некои се концентрирани на пеењето. Ајде сега сите заедно, за разбивање малери. Идолот во Македонија е проблематична работа, бидејќи ова е земја со многу таленти и токму тоа е нашата најтешка и најсурова задача која што добивме како жири. Овој пот не бираат тие што ќе пеат, туку одбираме ние, односно продуцентот. Ќе има една женска и една машка песна. Ќе ги сонувам двете песни. Олгица Христовска и свирете ја зајди, зајди. Мажите ја пеат Неправда од Лева Патика. Тоа се две тешки песни во кои на вистина треба да поседуваш квалитет за да ги изнесеш, што би рекле овие дами од македонската естрада.
вечно ќе удира по дамарите на мојата душа и ќе ме откорнува дури од сон понекогаш, за да ги повторувам тие бескрајно добри стихови и таа мелодија која едноставно, слушајќи ја по илјадити пат, не може да ти здосади. Девојките ја сватија задачата сериозно и веќе вежбаат. Тука е Ненад да ги провери. А ние ги напуштаме девојките и одиме да видиме што прават момците. Совети од Тино пред пеење се добре дојдени. Песнава е прилично висока и не е баш лесна да се изведе, така да ќе мора малку да се потрудиме. Кај гедо, кај рефренот. Неправда тоа на некого му искача право, на некого му искача криво. Мора да видите како да го стигнете тој тон. Се работи за мал скоп, обично терце, од првиот, од не, значи тоа. Ајде да пробаме полека. Предавањето што ги добивме од Валентино, многу мене ми помогнаа, дознав некои нови работи, сепак повеќето ми беа познати, но се е ново искуство и се треба да се прими. И момците не губат време, не дозволуваа да им се случи неправда, па девојките да бидат подобри од нив. Пред да ги оставиме сами да слушнеме како звучат од сцената. И за нив е иста задачата, да изберат своја тројка и да го покажат најдоброто од себе. Коста, да не е многу гласно. Веќе групирани во тројки, момците пеја седнати на сцената како на излет. Ајде сега гордо, машки и справено. Се враќаме кај девојките. Тие се потполно сконцентрирани на пеењето и немаат намера да одговорат на прашањето на Ненад. Ненад подобро придружи им се. Евеа и Билјана која и кога пее и кога зборува не го трга погледот од нашата камера. Овде е новиот За разлика од мене, момците не ја игнорира Ивана. Дури игра за неа. Ивана, успеа да го збуниш Христијан. Секоја песна си има своја тежина, барем јас така мислам. Нема лесни и тешки песни, има добра и лоша песна, според мене. Со оглед на тоа што слушам во вецијата што се пееше, мислам дека да вечијата добија овој бе тешка песна за разлика од нас. Девојките вежбаа каде ќе стигнат. Прекршка е на девојчината, јас ги слушам која песна е пеја. Дај се среќа на сите.
Девојки, момците ви признаа дека имавте потешка песна. Но тоа не ги менува работите, задачата е дадена и мора да се исполни. Сигурно. Започнуваме со поискусните девојки кои што досега има искуство во идол. Меѓу десетките ги видовме во последните. Сега со целото нивно искуство ги пуштаме први. А дознавме кое е момчето за кое зборуваше Бети? Остај сега тоа, да погледнеме како се подготвува пред да излезат на сцена. Наталија секогаш спремна за забава. Уф, тоа беше премногу. Веруваме дека знаете сами да се средите, но кога веќе сте стигнале до тука, ве препуштаме во рацете на професионалците. Може би прв пат во животот ставате шминка на лице, но тоа го бара сцената. А вие денес треба да изгледате топ за пред судиите, а утре за пред публиката. Ама според тоа што само пола час виживавме, толку. Требаше да се спремам, да се шминкаме, да се облечеме, само пола час. Пак... Дали и колешката од групата го дели истото мислење? Хореографијама ја спремиме. Спремавме нешто, ќе видиме дали ќе ни успе. Ти остави две да спремат ти на готов. Ајде, битно да си ми на шминка не изреди. Тоа е најбитно. Секој однев добива слушалки преку која слуша матрицата и себе си. Овој дел од театарот го води Тони. Опушти се и сконцентрирај се. Тоа што не го знаеш текстот, ако сгрешиш во него, немој да застанеш. Е сега далечна и веќе топлина на друга дава. А мене студени соништа ме. Како да знаеше дека ќе сгрешиш? Ова е веќе втора верзија од песната. Сега добро би ти дошол текстот, нели? Стоп! Чашата е преполна, ме задушува. Чашата е умора и ме напушта. Какви се нивните импресии по пеењето? Интонацијата, помошиме. Се згубивме скроз. Криво ми е зашто кога вежбавме беше супер. За мене добро беше, само многу мала грешка. Овде и малите грешки изгледаат големи. Се надевам дека ќе ми прости зашто јас тоа што бев таму не сум јас таа. Сато.